Денес ке зборувам, ке сакам заедно да проучиме една глава од посланието до евреите, тоа ќе биде деветата глава, може би не целата, но првите 8 стиха сигурно. Но пред да поминеме таму, сакам за вовет да отвориме и да прочитаме зборови од 26-тиот псалм. 26-тиот псалм. Прво би сакал да прашам дали повеќето од вас, тука што сте присутни, користите библиски превод на доктор Константинов. Дали повеќето користите Константинов тука? Да? Двадесет и шести псалм. Го отворивте, го најдовте? Што сакаме да прочитаме тука? Ќе читам јас денес само од Константинов, но ќе имам пред себе и другата Библија за да чисто правам споредба. Во 26-тиот псалм, псалмистот Давид запишал многу интересни зборови. Во 8-миот стих. О Господи, забележете што вели, го љубам домот во кој престојуваш. Осмиот стих, 26. псалм, 8. стих. Го најдовте сите? Ке почнам од почеток, уште еднаш. О Господи, го љубам домот во кој престојуваш и местото каде е населена што? Твојата слава. Замислите какви зборови. Кој е овој дом за кој што зборува Давид овдека? Го љубам домот во кој престојуваш. Храмот. Кој храм? Еве едно прашање. Да. Данило побрза да го одговори прашањето пред да го поставам, значи со поголема брзина од брзината на светлината. Во времето на Давид се уште не постоел храмот, така? Како се вика првиот храм? Соломоновиот храм. Зошто се вика така? Бидејќи бил изграден од неговиот син Соломон. Односно, во негово време бил изграден. Не дека Соломон нешто со раце работел таму. Но, што постоело во времето на Давид? Значи, не постоел величенствениот храм, тоа се уште било иднина, постоел шатор, да, табернакул, тоа е латинскиот израз, скинија е грчкиот израз, да, шатор, немаме некој подобр збор на македонски јазик од шатор. Мене не ми технува. Изгледа тоа е. Може би сеница, но не баш. Не баш. Зошто Давид имал волку голема љубов кон Господовиот дом? Што е таму битно?
како, како го нарекол прво? Господи, го љубам домот во кој престојуваш. Значи, кој дом е Господов дом? Прости прашање. Таму каде што Господ живее. Таму каде што Господ престојува. Како тоа престојувал Господ во тој дом, во тој шатор? Да, вториот дел од стихот ни открива местото, ова е еден вид еврејски паралелизам, како во многу други псалми исто и на многу други места во Библијата. Значи, домот во кој што ти престојуваш, и сега објаснува, во вториот дел објаснува што мисли местото каде е населена твојата слава. Значи, замислете, ние велиме за црквите, за денешните богослужбени места, се вели за денешните храмови што постојат христијански, било каде. И ние го потребуваме изразот Божји дом. Ова е Божји дом. Меѓутоа, не е тоа истиот смисол како во, во овие зборови од псалмот. Господ видливо престојувал, видливо живеел на земјата. Замислете. Каде на земјата? Ако прашаме каде, значи, постои точна адреса. Каде тоа Господ живеел на земјата? Кога ние велиме ова е Божји дом, бидејќи некогаш бил посветен за богослужение, ја не се сеќавам, Данило, ти се сеќаваш. И ти си бил и ти си бил помал до многу доволно млад. Сега тука немаме човек кој што се сеќава на тоа. Но кога ние велиме Божји дом, зошто велиме така? Зошто велиме Божји дом? Каде е тука Бог, на пример? Зошто се вели? Не само тука, зошто за било која црква, храм, место на богослужение. Зошто велиме Божји дом? Зошто велиме тоа? Зошто кај комшиите не е Божји дом, овна куќа, например? Зошто универзална сала не е Божји дом? Зошто е ова место Божји дом? Што е разликата? Посветено. Свето место, значи постои концептот на свето место. А го сакав тој одговор, благодарам. Но, Господ не ли е секаде присутен? Не ли е, велиме дека е се присутен? Така? Тогаш, што е тука, да е тука повеќе присутен од друго место? Од кај тебе дома, например? Тука е повеќе присутен од кај тебе дома? Прашање за размислување. Но, концептот на свето место, или посветено место, е битен. Сепак, сакам, ги поставувам овие прашања, за да кога читаме вакви работи во Библијата, Твојот дом, Господи, сакаме да разбереме, ние може вака на брзина да помислиме, а, Твојот дом, значи, како што ние велиме, дека црквата е Божиот дом, и така натаму. И така да го загубиме, или да не го забележиме, така на брзина, ако читаме, она што
што всушност значело, што значело во, во умот на Давид, што значело тоа Божји дом? Тоа било местото каде што Господ живеел видливо на земјата. И тоа толку видливо, што таму не смеел да влезе никој. Значи, да, ќе умрах. Било опасно, опасно да се влезе, опасно по живот. Како што има, нели, мртвачка глава и вкрстени коски на разни опасни места, како предупредување. По настрана од таму, подалеку од таму, бидејќи тука има смрт. А зошто било тоа така? Сега да отвориме во Евреите, 9 глава. И оваа седмица што измина сите утрински стихови беа од посланието до Евреите, така? И 8 и 9 глава. Ке читаме од преводот на Константинов. Послание до Евреите, 9 глава. Ке почнеме од првиот стих. Се извинувам, малку е комплицирано со две Библии истовремено да работам, но не е многу страшно. Ја најдохте? Евреите 9 глава. Добро. Почнуваме. Секако, вели апостол Павле, што значи многу јасно, и првиот завет имаше наредби за богослужение и земно светилиште. Прво прашање. Кој е првиот завет? Ајде, до сега требаше да биде одговорен. Ајде, ајде, 5 секунди помина. Кој беше првиот? Овој за кој што тука зборува. Така, и првиот завет имаше наредби за богослужение и земно светилиште. Кој е овој прв завет? Ајде, ајде. Повели? Синај, точно. Како поинако е наречен Синајскиот завет? Што друго слушнав? Освен Мојсија? Стар. Зошто стар? Благодарам. Кој го нарече тој завет стар? Знаете? Да се вратиме малку во 8 глава, претходната, бидејќи таму се зборува за двата завета. 8 глава, 8 стих. Односно, подобро е да почнеме од 6 стих. 8 глава, 6 стих. И сега, вели апостол Павле, мислејќи на Христа, кого веќе го представи уште од претходните глави, како наш голем првосвештеник, и сега доби толку повозвишена служба, колку што е и посредник на подобриот завет, што е озаконет врз подобри ветувања. Зашто ако оној првиот завет беше без недостаток или без мана,
како што велат некои други преводи, неке се бараше место за вториот. Значи, досега разбираме дека првиот завет е некој завет што имал мана. А вториот завет, на кој што Исус е посредник, според шестиот стих, е наречен подобар завет, подобриот завет, од првиот. Осмиот стих сега. Зашто укорувајки ги им вели. И сега цитира, познатите зборови од книгата на пророкот Еремија. Значи, уште тогаш, во времето на Еремија, Господ најавил нов завет. Ете, идат денови, вели Господ, и ќе склучам нов завет со Израелевиот дом и со јудиниот дом. И дури Господ објаснил преку Еремија каков е овој нов завет. Не онаков каков што склучив со нивните татковци во оној ден кога ги зедов за рака за да ги изведам од египетската земја, зашто тие не му останаа верни на мојот завет и јас не се погрежив повеќе за нив, вели Господ. Тука некако разбираме што било маната или недостатокот на првиот завет. Но тоа не ни е темата сега. Понатаму цитира вели, зашто ова е заветот со кој ќе го заветувам Израелевиот дом по оние денови, вели Господ, ќе ги вложам своите закони во нивниот ум и ќе ги напишам во нивните срца, и јас ќе им бидам Бог, а тие ќе бидат мој народ. Што тоа до сега не било случај? Во првиот завет Господ не им бил нивен Бог, Бог јудин и Бог Израелев, и тие не биле негов народ. Во првиот завет, значи од Мојсеј, од Синај, ако сакаме, понатаму Израел не беше Божји народ, Господ не беше нивниот Бог. Па даден, нели беше? Или не беше? Или како кога? Некогаш бил? Некогаш Ваал бил? Некогаш Астарта бил? Некогаш кој друг? Мамон? Тој може би најчисто. Некогаш, што друго сме имале? Молох, Велзевул, гадот Акаронски. Што друго ви текнува во Стариот Завет? Кој се завртел, дошол на ред да им биде Бог или Божица на избраниот народ, не на паганските народи? Дури и на израелскиот народ. Може би ќе речеме кој се не. Кој се не. Интересно. Зошто дури во новиот завет вели и јас ќе им бидам Бог, а тие ќе бидат мој народ. Па нели пред тоа било истото случај? Е, па не било баш секогаш. Значи, што е предноста на новиот завет? Во новиот завет, Господ секогаш ќе биде твој Бог. И ти секогаш ќе бидеш негово дете, негов син, негова керка. Не понекогаш само, негова керка. Не понекогаш само. Некогаш сум, некогаш не сум. Некогаш го љубам Бога, сакам да му служам, сакам да бидам негов. Некогаш го сакам гревот, сакам да грешам, сакам да живеам според моите страсти, според моите желби.
Некогаш вака, некогаш така. Непостојани, така не нарекува апостол Јаков, братот Господов. Непостојани. Е сега, дали сме во новиот завет? Ако сме непостојани, ако сме цело време, секој ден, може би не секој ден, но ако нашиот живот изгледа како старозаветниот Израел, значи некогаш верни, некогаш чисти, некогаш свети, некогаш грешни, некогаш неверни, извалкани, ако сме вакви непостојани, дали сме ние во новиот завет? Не. Зошто не? Затоа што во новиот завет, Господ секогаш ќе биде твој Бог. Секогаш. Во новиот завет секогаш ќе го љубиш Бога. Во новиот завет секогаш ќе му бидеш верна на Бога, на Господ, на Исуса. Во новиот завет секогаш ќе бидеш негово дете, негов син и негова ќерка, постојано. Сакате така? А сме такви? Дали сме во новиот завет? Или не сме? Прашање за размислување. Замислите па што вели 11-тиот стих. И ниједен веќе нема да го поучува својот ближен, и ниједен својот брат, велејки познај го Господа, зашто сите ќе ме познаваат, сите од малиот до големиот меѓу нив. Сме во новиот завет? Имате потреба некој проповедник да ве поучува? Еве, јас сум најмалиот. Нема ја да речам кој е најголемиот. Но еве, слава на Бога, да даде Господ следната седмица, не сега ова, после две седмици, значи, ќе ни дојдат повторно гости и повторно ќе слушнеме гости, подобри проповедници, поголеми и нивната порака. Сме во новиот завет, според 11-тиот стих, ние да нема да има потреба да го поучува својот ближен. Имате потреба да бидете поучени? Имате потреба од учители, пастори, проповедници. Имате потреба од сега тоа денес? Бидејќи сите од мал до голем ќе ме знаат, вели. Сите ќе ме знаат, сите ќе ме познаваат. Го познавате Господа вака? Дали сите го познавате Господа вака? Како што е опишано. Сите ќе ме познаваат. Сме во новиот завет? Рајна го познаваш, Господа. Не? Амин. Амин. Вете, сестра Рајна е во новиот завет. Зошто сестра Рајна ја има оваа смелост отворено да сведочи дека е во новиот завет? Дека Господ е нејзиниот Бог. Ја имаме ние другите таа смелост? Искрено, искрено се, а не да глумиме за пред други. Дали искрено би можеле вака да сведочиме? Може би некогаш сме го правеле тоа, но дали сега би можеле така да посведочиме? Тоа е едно друго тест прашање за тоа дали сме сега, не пред 15 години. Дали сме сега во новиот завет или не сме? Дали сега Господ е мојот Бог или не е?
дали сега го познавам Господа, или, ако сега ме затекне Господ, би ми рекол, никогаш не сум те познал. Страшно. Зашто ќе бидам милостив кон нивните неправди и нема веќе да си спомнувам за нивните гревови. Замислете. Значи, нема веќе грешење. Нема да веќе, ако си во Новиот Завет, ако си во Новиот Завет, твоите гревови се очистени и нема веќе грешење. Нема да се спомнуваат твоите гревови. И с така завршува 8 глава со 13 стих. А кога вели нов, значи сега апостолот ги коментира Господовите зборови кажани и запишани во Еремија, а кога вели нов, со тоа го прогласил првиот за застарен. Живете, првиот завет не станал стар во времето на Еремија, затоа што тогаш наполнил 900 и кусур години. Првиот завет не станал стар, затоа што достигнал известна возраст. Не, тој можел да биде, да продолжи да биде млад и со илјадници години. Току станал стар, тогаш кога Господ најавил нов. Тогаш кога Господ рекол дека овој има мана, недостаток. Па, зошто стареме? Зошто стареме? Кој од нас е вечно млад? Што сме фалични, така. Што сме грешни. Имаме мана. Ке бевме стари? Да, уште откако ни е забранет пристапот кон дрвото на животот. Зошто? Зошто немаме пристап кон тоа дрво? Од гревот навак, точно. И сега да се вратиме на 9 глава. Значи, разбравме кој е првиот завет. Секако и стариот завет имаше наредби за богослужение и земно светилиште. Сега ова го разбирате, така. И понатаму малку објаснува. Зашто беше приготвен првиот дел на шаторот, во кој беше светилникот и трпезата и положените лебови, што се вика како? Што се вика така? Светиња или свето место? Што прочитавме? Зашто беше приготвен што? Првиот дел на шаторот. Првиот дел или првото одделение, како велат вашите преводи? Ја читам од Константинов, бидејќи рековте дека повеќето го користите него. Деветата глава. Деветата глава. Првиот дел од шаторот, првото одделение, е наречено светиња, така? Во него имало што? Светилник и трпеза. Во ред, имало и други работи, и кадилниот олтар, но тука не е споменат. Е сега, третиот стих. А зад втората завеса на шаторот беше другиот дел, која беше првата завеса. Го разбирате ова? Ајде да не правим големи дигреси. А зад втората завеса на шаторот беше другиот дел, наречен како? Светиње над светињите. Што значи ова? На што ве асоцира кога прв пат ке слушате вакво нешто?
Значи, еден дел се вика светиња, а после него следи друг дел што се вика светиња над светињите. Што ви значи тоа? Значи, едниот дел е свето место, а другиот дел е што? Е по-свето или најсвето, да, точно, точно е суперлативот е всушност. Бидејќи светиња над светињите. Најсвет, да, most holy place, така. Така и го викаат. Суперлативот е, тоа е точното, да. Точното толкување на изразот светиња над светињите. Не е само дека е по-свето од првото. Зошто второто деление се викало така, најсвето место? Че замислите, на Мојсеј му било речено кај планината да ги собуе сандалите од своите нозе, зашто местото на кое што стои, а зашто било свето тоа место, бидејќи таму Господ се појавил во моментот. Тоа што појавил. Дали таму живел постојано Господ? Не. Но таму се појавил во тој момент, тогаш, тој ден, и таму каде што се појавил Господ, таму го посветил тоа место. А каде живел Господ? Каде била неговата адреса на земјата? Ето, од цела вселена Господ решил на земјата да живее, на планетата Земја. Вие сакате денес да живеете во Либан, во Јужен Либан, да речеме, во Газа. А во Приштина сакате близко, ние тока Приштина. Сакаме да се преселите во Приштина? Зошто? Значи, човечки не сакаме да живееме на места каде што е најнесигурно, каде што не е сигурно, каде што е лошо, или каде што е низок стандард, или е прљаво. Например, сакате, во Шутка сакате да се преселите, да живеете? Кој од нас сака да се пресели во Шутка? Има некој? Па се разбира, ја не велам дека се лоши. Ја имам многу прекрасни пријатели во Шутка. Но дали сакаме адреса да имаме таму? Чисто вака искрено, како би одговорили на ова прашање. И видите, од целата вселена, од толку чисти, свети, совршени светови, Господ избрал да живее и сакал да живее на ова прљаво место. На ова грешно место. Зошто толку сакал тука да живее? Токму така. Дали сега разбирате колку е голема Божијата љубов? Апостол Павле, кадилниот од олтар или златниот жртвеник за кадење според Константинов, го става во второто одделение. Е па сега, кај бил, да, во првото или во второто? Кај бил? Или бил на граница? А дали знаете зошто служел кадилниот олтар? Да. И имало една практична потреба од тоа, од тој темјан, од тој чад. Темјански чад. Да. Практичната потреба била кога првосвештеникот ќе влезе на Јом Кипур. Денес е Јом Кипур. Единствената постна сабота во Стариот Завет. Започна вчера со зајди сонце. И денес евреите постат според законот. Според законот постат. Христијаните постат денес? Не. Но христијаните кога постат? А која сабота е единствената, еве во православието, единствената постна сабота, знаете? Големата сабота, точно. Но евреите и понатаму, оние што се верни на законот на Мојсеј, денес постат. Единствената постна сабота, Јом Кипур, денот на помирувањето. Тој чад од темјенот,
требал да направи димна завеса. Чи Божјата слава во светињата на светињите била толку силна, што требало малку да се замаскира, за да може и така замаскирана, замаглена, да може да издржи првосвештеникот, да ја врши својата служба внатре, во најсветото место од старозаветното светилиште. Замислете. Затоа можеме да кажеме дека е тука некаде на граница, кадилниот олтар, иако, ако читаме во Стариот Завет, таму е повеќе сместен во првиот дел, а тука дека е во вториот, подобро да речеме ваму или онаму, тука е кај завесата. И сега кажува што се наоѓало друго во светињата на светињите, ковчегот на заветот, опкован со злато од сите страни, во кој беше златниот сад со мана и со расцутениот Аронов жезол. Сеќавате маната колку скоро се расипувала? Колку имала рок на трајање? Освен кој ден? И видите, замислите, идите на во продавница и взимате јогурт или не знам што. И таму пишува рок на употреба. Да, до вечер, освен ако е сабота. Ако е сабота, до утре. Какво чудо. А што мислите, овој сад, оваа мана што била во светините на светините, се расипувала? Чита, со векови била таму. Со векови била таму. Исто толку свежа, како тогаш кога била собрана. Нема фрижидер, нема ладилник. Нема ништо друго. Што има? Божјето присуство, Божјата благодат, Божјата слава. Рано ти се отвара апетит да каснеш небесна мана? Сега не. Каде стигнешме? И расцутениот Аронов жезол и плочите на заветот, значи внатре во ковчегот, а над него херовимите на славата, кои го засенуваа поклопецот на помирувалиштето. А за се ова сега не може да се зборува подетално. Е сега, шестиот стих. Имаме уште време? Колку зборувам до сега? При таквиот распоред, во првиот дел на шаторот, секогаш влегуваат свештениците кога ја извршуваат својата служба. Кој беше првиот дел? Светињата, да, првиот, светото место. Добро. А во вториот дел, само првосвештеникот еднаш во годината. Кога? Да, или на денот на помирувањето, и тоа не без крв, што ја принесува за своите и за гревовите на народот, направени од незнаење. За Јом Кипор досега држав две снимени проповеди. Првата по-големата, 2011 година, што се вика насловена и може да ја најдете под наслов Јом Кипор, а втората две години подоцна, пред 11 години, се вика Саботата над саботите. Така се вика. Така е насловена. А оваа ќе се вика Постната сабота. Сколку да има различен наслов, да не биде Јом Кипор, да не биде секојаш. И мислам дека брат Борче имал теми што се вика Ден на помирување или Ден на очистување, ако не се секја. Да. Значи, во второто одделение само просвещеникот влегувал, и тоа само на денот на помирувањето, и тоа со крв, што ја принесува за своите и за гревовите на народот направени од незнаење. Е, сега, дојдовме до осмиот стих. Го гледате осмиот стих.
Што сака да ни каже апостолот во 8-миот стих? Забележете што вели. Со тоа, со што? Со сето претходно. Со тоа, Светиот Дух покажува. Што покажува? Која илустрација, целото старозаветно светилиште и службите во него, во двата дела, биле една илустрација за да се покаже нешто. Да се покаже многу што, но сега апостол Павле сака да ни укаже на нешто конкретно. Со тоа Светиот Дух покажува што покажува. Преку ова илустрација на земното светилиште, старозаветното светилиште, двете оделенија и службите во нив. Што покажувал Светиот Дух преку таа илустрација и што нам денес не покажува, иако не постои старозаветниот храм. Но, читајќи од Библијата, каков бил и какви биле службите во него, што покажува Светиот Дух? Дека патов во светињата на цветините, вели Константинов. Изворниот текст, да видам овој како вели. Осмиот стих. А овој вели, преку ова Светиот Дух покажуваше дека се уште не е отворен патот за светилиштето. Че овде вели општо светилиштето. Изворниот текст, ако го преведете, буквално, значи не вели светилиштето, не вели светињата на цветињите, не вели ниту светињата, туку знаете што вели? Со ова Светиот Дух покажува дека патот во светињите, множината ја употребува, патот во светињите уште не е откриен, или во ревидираниот превод, дека се уште не е отворен патот за светилиштето, додека што? Како вели таму Данијел? Константинов, видите што вели? Додека уште постои првиот дел. Го разбирате ова? Другиот превод вели, додека постои првата скинија, но тоа е затоа што во изворниот текст, а тука не се доследни преведувачите на ревидираниот, во изворниот текст двата дела се наречени прва скинија и втора скинија. Двата дела се така наречени. Константинов се погрежил за да се избегне забуна. Тој ги нарекува прв дел и втор дел, уште од почеток на главата. Зад потоа во осмиот стих, да биде доследен на тоа, со ова Светиот Дух покажува дека се уште не е откриен патот во светињите, додека се уште постои првиот дел на шатор. Не додека постои целиот шатор, туку само првиот дел. Сте го знаеле ова? Дали ова нешто ново? Само првиот дел од шаторот. Зошто кога исчезнал првиот дел од шаторот? Кога престанал да постои првиот дел од шаторот? Како ќе одговорите на ова прашање? Кога престанал да постои првиот дел од шаторот? Кога Исус влегол, кога се качил горе? Не.
кога Исус умре, точно, што се случило тогаш? Пазите, Господ не го срушил храмот тогаш кога Исус умрел на крстот. Току што направил? Ја скинал завесата. Што сакал да покаже со тоа? Што, на што ставил крај Господ кога ја скинал завесата? На Стариот Завет точно, а конкретно во однос на распоредот, во однос на распоредот на земното светилиште, на што ставил крај? Според ова што го читаме. Ставил крај на Стариот Завет. Тогаш кога Исус умрел, тогаш умрел Стариот Завет. Значи, од времето на Јеремија до времето на Исус, Стариот Завет бил стар. Од времето на Јеремија станал стар, остарел. Но кога Исус умрел на крстот, Стариот Завет умрел. Не бил веќе стар, току умрел. Умрен. Умрел стар. Но што друго, кога се скинала завесата, што сакал да покаже Господ? Ајде да го обратно да го поставиме осмиот стих. Со тоа Светиот Дух покажал, кога ја скинал завесата, дека патот кон светињите е откриен, сега е откриен, затоа што повеќе не постои што? Добро, завесата не постои, меѓутоа евреите си ја сменили. Но, што сакал Господ да покаже со тоа? Дека повеќе не постои првиот дел од светилиштето. Го знаевте ова? Што се светињите, патот што е отворен кон нив, што се тоа, што е светињите? Со ова Светиот Дух покажува дека патот кон светињите уште не е откриен, а кога се скина завесата, е откриен. Што е светињите? Што е светињите? Не што мисли апостол Павле? Ај, размислувајте, ќе одговориме следната сабота. Што е светињите? Небесата? Точно, небесното светилиште. Небесното светилиште се светињите. Да. Е, што е првиот дел, да? Што било првиот дел? Што било првиот дел од светилиштето? Да, символот на земското светилиште, на сите земски служби, на сите церемонии старозаветни. Кога тоа ќе престане да постои, кога целото светилиште ќе биде како светињата над светињите, тогаш настапил новиот завет, тогаш била принесена вистинската жртва, и тогаш почнува службата на првосвещеникот на новиот завет. Првосвещеникот. Сеќавате видите, ако читаме понатаму, зошто е тоа така во деветата глава, бидејќи тој кога еднаш се принесе себе си на жртва, тој еднаш влезе пред лицето Божјо да посредува за нас. Значи, Исус цело време од своето вознесение е пред Божјото лице. Не чека Јом Кипур за да влезе тогаш. Тој е цело време пред Божјото лице. Само што и Отецот и Синот заедно биле на едно место до 1844 година, а после пак и Отецот и Синот заедно се на друго место после таа година. Но секогаш се заедно. Секогаш е Господ првосвещеник, Исус е првосвещеник пред Божјото лице. Секогаш. Некако во Стариот Завет само еднаш во годината. Нека му е фала и слава. Амин.